Добра вечер, почитувани го следите дневникот, да ги видиме кратките најави, останете со нас. Нови субвенции за приклучок на газ. Ограбена црквата Света Троица во центарот на градот. Христијан Тодоровски Карпош, домаќин на државно првенство во гимнастика. Субвенции за приклучок на гасоводна мрежа ќе доделува Министерството за економија и Општина Куманово веќе неколку години доделува средства со цел да го поттикне приклучокот на природниот газ. Повеќе детали од прилогот што следува. Министерството за економија објави јавен оглас за надоместување на трошоци за домаќинства за изработена проектна документација за приклучок за надоместок за дистрибуција на природен газ за извршен приклучок на систем за дистрибуција на газ. Надлежните од јавното предпријатие Куманово газ ги повикаа заинтересираните кумановци да направат приклучок и да аплицираат за субвенции кои што ги доделува Министерството за економија и Општина Куманово. Повикот ќе трае до 31 октомври 2023 година, каде што после тоа ќе се разгледат сите приложени кандидати, ќе се направи селекција, ќе се оди по принципот кој прв поднал тој ќе има тој прв услужен, се работи за субвенција до 25.000 денари, до 70% од сите трошоци за изработка на проектна документација, приклучок, инсталација на гасни котли, се работи за субвенција во вредност од 10 милиони денари. Ако ги поделиме на 25.000 денари, тоа се околу 400 приклучоци, кои треба да ги поделиме Куманово газ и Струмица газ, бидејќи во Република Македонија само овие два града имаат јавни предпријатија за дистрибуција на природен газ. Уште пред неколку години Општина Куманово доделува субвенција од вредност од 15.000 денари, субвенција за секој нов приклучок, без разлика кога е направен, следува тој приклучок и се реализира. Документите потребни за апликација се наведени на страницата на Министерството за економија. Од Куманово газ ги повикаа кумановци за сите прашања да се обратат во нивните канцеларии спроти градскиот стадион. Инаку од предпријатијето информираа дека се надеваат дека граѓаните ќе ја искористат поволноста и ќе се приклучат на природен газ. Ова е прилика која јас мислам дека кумановци и струмичани не треба да ја испуштат. Се работи за голема субвенција. Скоро 80% од трошоците треба да бидат покриени со овие субвенции. Со оглед на фактот дека и гасот бележи пат во последниве неколку месеци, оваа грејна сезона заврши, да се надеваме од новата грејна сезона од 15 октомври дека цената ќе се стабилизира и ќе се врати на некое ниво што беше пред година две од некои 30 денари. Ако се искористи оваа субвенција, очекуваме да имаме убава бројка на нови приклучоци. Актуелни приклучоци на мрежата имаме 97 приватни лица и 33 правни лица, со тоа што во тие 33 правни лица имаме 3 стамбени згради во кои е централизирано користењето на газ. Фактички имаат направено еден котел каде што станарите се снабдуваат само со топла вода, направена топлификација во мало, и тука во тие 3 објекти правни лица има негде околу 200 станови. Општинските институции се гасифицирани, имаме градинки 4, основни, средни училишта, општината е гасифицирана. Оваа година планираме да одведеме мрежа до средно техничко училиште на Цебујони. Во тој склоп има интернат за ученици од средно образование, има подрачна единица на основните училишта Браќа Миладиновци и Крсте, кои треба да бидат наши корисници во наредната грејна сезона и да ја зголемат потрошувачката на газ на нашето предпријатие. Мрежата се уште не е проширена во населбите. Поширењето во централното подрачје, надлежните се надеваат дека ќе се прават планови за населбите околу градот. Водостојот на реката Пчиња во Кумановскиот регион е во рамките на просечното за овој период од годината. Последните мерења на Управата за хидрометеоролошки работи на мерната станица во селото Пелинце, направени утринава, покажуваат дека Пчиња има водостој од 66 сантиметри. Тоа е за 1 сантиметар повеќе во споредба со вчера, но и во споредба со просечниот водостој од изминатите неколку години.
Ограбена црквата Света Тројца во Куманово. Во Кумановската полиција рано утринава нешто пред 6 часот било пријавено дека со употреба на сила било влезено во црквата која се наоѓа во центарот на градот и биле одземени пари. Екипата од секторот за внатрешни работи Куманово извршила увид на местото и се преземаат мерки за расчистување на случајот. Неопходни се итни решенија за подобрување на состојбата во правосудството, истакна при гостувањето во емисијата Став на телевизија Плюс, председателката на ЛДП Зајкова, која информираше дека партијата работи на предлози за измени на неколку закони. Речи и дека партиите треба да ги држат рацете надвор од правосудството. Итно потребно е да се преземат решенија кои ќе доведат до подобрување на состојбите во правосудниот систем, бидејќи каква е моменталната состојба покажуваат анкетите. Довербата на луѓето во судството е 4% и секоја година се повеќе паѓа, а ние постојано зборуваме за независен правосуден систем. Истакна при гостувањето во емисијата Став новата председателка на Либерално-демократската партија Моника Зајкова. Таа се надева дека ќе започне долго зборуваниот ветинг, бидејќи веќе во Министерството за правда започна процесот за формирање на работните групи. Истакна и дека политичките партии треба да ги држат рацете надвор од правосудството, образованието и јавната администрација и да остават да се избира квалитет и да се работи професионално. Но ветинг не само во правосудната област, туку и во сите области треба да имаме, односно проверка нели на сето тоа што ќе донесе до подобро поставување на системот и поголема независност. Не можам да ги коментирам состојбите во правосудната област, бидејќи судството е посебна гранка во власта и треба да е независна. Но како пратеници ние и како политичка партија ни е должност да предлагаме мерки кои што сметаме дека ќе доведат до реформи во правосудниот систем. И токму на тоа и работиме целиот изминат период на измени на законот кој што го опфаќаат судскиот совет, затоа што знаеме дека гледаме што се случуваше во судскиот совет и ви напоменав, самото тело е така составено да дел ги бира, нели се бираат преку собранието, по функција без право на глас членове и министерот за правда, што на некој начин може би индиректно влие на она што значи одлука. Вие да не сакате самето тоа што членувате таму по дефолт може да предизвика некакво влијание. Зборуваме постојано за корупција во правосудството, меѓутоа никогаш не сме ги кажале суми презима кои се тие суди или јавни обвинители кои што се корумпирани, затоа што доста генерализираме, веќе треба да има индивидуална одговорност, суми и презима. Зајкова истакна дека ЛДП работи на поведување на дисциплинска кривична одговорност на судија, но и одговорност за разрешување. Нагласи дека треба да се работи на финансиска независност, но и дека судската администрација треба да подложи на реформи. Инаку ЛДП ќе поднесе и закон за измена на кривичниот законник, со кој што ќе се интервенира во застарувањето на кривичните дела. Се однесува на институтот на апсолутна застареност на кривичното гонење и извршување на казната, тоа овој закон кој што сега прв пат го најавуваме, кој што треба да придонесе до тоа да немаме веќе толку лесна застарливост на казнените дела. Се надавам дека и овој закон ќе најде на широка поддршка во коалицијата. За сите законски решенија за кои што имаме некакви резерви, сме во отворена комуникација со сите коалициони партнери, така што мислам дека политиките наши се прифаќаат и мислам дека можеме и уште повеќе да придонесуваме во оваа коалиција и да бидеме слушнати. Либерално-демократската партија како дел од коалицијата беше поборник да се задржи рамниот данок, да се воведе викенд без ДДВ, субвенциониран студентски оброк и недела неработен ден. Идејниот творец на граѓанската иницијатива за наше Куманово и актуелен градоначалник на Општина Куманово Максим Димитриевски информира дека вчера во гостива реформирано граѓанско здружение Движење за прогресивни промени. На средбата со иницијативниот одбор за председател на здружението е избран Љубомир Величковски. Граѓанскиот концепт се шири, енергијата се чувствува помеѓу граѓаните на секаде, народот се обединува. Продолжуваме и во другите градови во Македонија, изјави Димитриевски.
Димитриевски. До сега граѓански здруженија се формирани во Куманово, Прилеп, Крушево, Кочани, Тетово и Гостивар. Во септември предвидено е формирање на граѓанско здружение и во Скопје. Основното училиште Христијан Тодоровски Карпош денеска беше домаќин на државно првенство во гимнастика, организирано од Обштинскиот сојуз на училишен спорт и Федерацијата на училишен спорт на Македонија. На надпреварот учествуваа околу 200 основци од вкупно 17 училишта од земјава. Куманово учествуваше со ученици од 9 училишта. Околу 200 ученици од 17 училишта од земјава денеска беа дел од државното првенство во гимнастика кое се одржа во Куманово. Домаќин на надпреварот беше основното училиште Христијан Тодоровски Карпош, а во организација на Обштинскиот сојуз на училишен спорт и Федерацијата на училишен спорт на Македонија. На ова првенство учествуваат 145 учесници во женска категорија, а и 30 учесници во машка категорија. Поделени се по категории од прво до трето одделение, тие се ревијално надпреварување, а од четврто и пето, шесто и седмо, осмо и девето, тоа се три категории, се надпреваруваат за оценки и за пласман за прво, второ, трето место. Прво треба да очекуваме дека нашите училишта, односно 9 училишта кои учествуваат од вкупно 17 училишта на ниво на Република Македонија ќе ги освојат првите три места, така да очекуваме успех за градот Куманово и како домаќин и како учесници. Го прифативме предлогот со задоволство и на некој начин се потрудивме да обезбедиме добри услови за реализација на самиот натпревар на ниво на Македонија во нашиот град. Голема чест, големо задоволство е што ние како училиште сме домаќини баш на овој натпревар спортска гимнастика. Гимнастиката како индивидуален спорт е многу добар за здрав, за психофизички развој на децата. Значи јас како мал се имам, значи активно бавено со гимнастика. Гимнастиката ми е така, значи во крвта, затоа и прифатив да бидеме домаќини. Убаво е што младите колеги, значи помладите односно колеги по физичко здравствено образование повторно работат, значи активно во спроведување на и имплементација на овој спорт, значи во училиштето на самите часови, и се надевам дека во иднина ќе гимнастиката ќе доживее поголем подем односно она што е било до сега. Државното првенство во гимнастика го отвори председателката на Советот на Обштина Куманово Ивана Ѓоргиевска, потенцирајќи дека Обштината максимално го поддржува училишниот спорт, како и развојот и напредокот на сите спортови во Куманово. Како председателка на Совет сум пресечен што денеска имам чест да отворам Државно првенство во гимнастика. Куманово е домаќин, односно основното училиште Христијан Тодоровски Карпош е домаќин на повеќе градови. Пред присутните кажав дека ако атлетиката е кралица на спортот, тогаш гимнастиката е незината ќерка, односно принцеза, затоа што е преубава прво за гледање. Второ е многу, бара многу напори. Општина Куманово го поддржува секогаш спортот, особено училишниот спорт, развојот на спортовите, затоа субвенционираме и пливање на затворениот градски базен, затоа инвестираме во спортски објекти, во исчекување сме наели на спортската сала да се стави во, да се реновира и да се стави во апсолутна функција, што многу повеќе ќе го подобри нели и условите на спортот во Куманово. Како педагог, како човек од образование, свесна сум колку значи децата да се занимаваат со спорту што од најмали мнозе. Тоа значи во она стара поговорка во здраво тело, здрав дух. Значи децата кои се занимаваат со спорт се и деца кои се здрави и ментално здрави, што може да поднесуваат и порази и подеми. Јас како председателка сакам да вложуваме во една здрава генерација, а здрава генерација само спортска генерација. Дека за гимнастиката има огромен интерес во Куманово и после речиси три децении се враќа на врвот, говорат и минатогодишните резултати на гимнастичарите од клубот Атлета, кои што од државното првенство во Битола се вратија со три освоени медали во поединечна конкуренција.
Почна реконструкција на патот од селото Младо Нагоричене до Зебрњак. До сега реконструирани се 2 километри од патот, кој е во вкупна должина од 4,2 километри. Средствата се обезбедени преку јавното предпријатие за државни патишта, а го изработува јавното предпријатие за одржување и заштита на магистрални и регионални патишта Македонија пат. Предходно од Обштината соопштија дека почната е реконструкција на патот од село Врачовце до село Жегљане во должина од 2750 метри. Во продолжение вестите од Македонија. Председателот Стево Пендаровски има свој представник од кабинетот кој учествува во работната група за уставните измени. Јас учествувам преку мој представник и со тоа јасно го кажувам мојот политички став, дека сум за овие уставни измени. Сметам дека тие не се нешто страшно и сметам дека државата нема да пропадне ако ги внесеме бугарите заедно со другите 6-7 народи, рече Пендаровски. Председателот не знае колку седници ќе бидат потребни, но оцени дека е добро што почнува постапката и што ќе се одвива пред очите на јавноста без скриени агенди. Министерството за правда минатата недела го објави и тимот експерти што ќе учествуваат во работната група за уставните измени. Од министерството вела дека списокот на работната група ќе се дополнува во наредниот период и со други членови кои ќе дадат свој придонес во подготовката на уставните измени. Опозицијските партии одбиваа да учествуваат во работната група. Вчера бугарите од Македонија со писмо до премиерот Димитар Ковачевски предложија да бидат вклучени и нивни представници во работната група за уставните измени. Пациентите со цистична фиброза ќе протестираат на 3 мај во 12 часот пред Министерството за финансии ако не добијат одговор од надлежните институции до каде е процесот со набавката на трикафта. Ова го најави председателот на Асоцијацијата за цистична фиброза Фики Гаспар. Гаспар посочи дека во неделата пред великденските празници пуштиле допис до сите институции за да им одговорат до каде е случајот со набавката на лекот трикафта. Се уште немаме одговор иако неофицијално преку одредени луѓе слушаме дека работата се движи и дека имаат иницијатива и дека работат на целата проблематика. Но проблемот е што ние се уште немаме добиено допис, истакна тој. Тој додаде дека уште 18 пациенти треба да добијат лек, а во моментот трикафта примаат 12 лица. Предходно се одржаа протести на кои стотици граѓани им дадоа поддршка на пациентите со цистична фиброза и заедно побараа владата да побрза и да им го набави лекот што им е потребен. За квантажкиот пазар за увозници на овошје и зеленчук, како и за субјекти во трговијата на мало, издадени се прекршочни налози, а ќе следуваат и кривични пријави за трговски субјекти за кои е утврдено затајување на плаќање давачки кон државата, најави министерот за економија Крешник Бектеши. Вчера се одземени над 15 тони овошје и зеленчук од страна на надлежните институции и акциите ќе продолжат. Има прекршочни пријави и за управителите на квантажкиот пазар, има казни за увозници на овошје и зеленчук, а секако и за компаниите кои се занимаваат со малопродажба, како што се Веро, Стокома, Кипер, Зендолино, Тинекс, Миса, МКБ. Акциите ќе продолжат секојдневно до завршување на одлуката која ќе важи и во наредниот период, рече Бектеши. Најавите на министерот доаѓаат по вчерашната акција на квантажкиот пазар што ја спроведува Државниот пазарен инспекторат, Управата за финансиска полиција, Агенцијата за управување со одземен имот и МВР. Бектеши кажа дека Државниот пазарен инспекторат во координација со сите надлежни институции ќе продолжат со засилени акции на терен со цел да се почитуваат одлуките на владата за цените на основните прехранбени производи. Во делот на кривичните постапки, Бектеши рече дека повеќе компании имаат избегнато плаќање давачки што е кривично дело и дека откако ќе завршат анализите и на финансиската полиција во петок јавно ќе се покренат кривични постапки за тие компании. Избегнување на давачки од над 10.000 евра е кривично дело и веќе се утврдени прекршоци во овој дел за што ќе следат кривични пријави. Утврдивме дека неколку компании тоа го направиле. При крај се анализите на финансиската полиција и за други компании и до петок ќе бидат покренати кривични постапки. Владата и институциите си ја вршат навремено својата работа со цел да ги заштитат потрошувачите и да не дозволат во вакви времења да се прават профити, кажа министерот Бектеши.
Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на земјава за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 535 возачи. Од нив 31 возило се движело со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 3 возила се движеле со над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 321 возило ја пречекориле брзината во населено место, а 214 надвор од населено место. Времето денеска во Куманово беше променливо облачно со дожд. Максималната температура се искачи до 11 степени, а минималната беше 2 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време, со температура која ќе се движи во интервал од 1 до 14 степени Целзиусови. Ви благодарам што бевте со нас. Имајте пријатна вечер.